Црквата посветена на Свети Спас од кочанското село Белие е градена во средината на 19-тиот век. Фреско насликана од познатиот сликар Димитрија Андонов Папрадички, претставува редок споменик на христијанството во овие наши простори. Низ годините минати, оваа црква им служела на овдешните жители за крштевки, свадби, за последно испраќање на покојните до селските гробишта. Жителите на Бели си ја сакаат црквата, па затоа кон крајот на минатата година формираа црковен одбор кој ќе има за задача да ја санира состојбата на црквата, посебно во северниот дел на градбата која попушта од забот на времето. Ќе треба да се уреди и кровот на североисточната страна, кој веќе попуштил, а влагата навлегла во внатрешноста на црквата. Црковниот одбор со собраните средства на жителите на Бели и на оние кои се иселиле, ќе интервенира во самата црква да се заштити и приуреди. Работите веќе се започнати. Во изминатите два викенда се отстранети помошните простории од јужната страна и е ослободен пристапот околу црквата за да може да се интервенира во нејзина заштита. Белани се сложни и низ заедничка работа ќе придонесат за заштита и уредување на овој значаен споменик од нашата културна и духовна историја.